Таков почеток на еден нов 18-ти поред таксират, со човекот која доведе публиката во VIP арената Борис Трајковски во една нова димензија. Со полни 68 години, неверојатен ентузијазам и музикалност, Жан Мишел Жар имаше сензионален перформанс наречен електроника. Уште од 1979 година собира 1 милион посетители на плоштадот Конкорд во Париз, за сега се уште да го држи Гинисовиот рекорд за најмногу посетители на концерт од 3,5 милиони луѓе во Москва. Полнолетниот таксират отвори со спектакуларниот концерт на единствениот Жан Мишел Жар. За прв пат на македонско тло, пионерот на електронската музика ги освои срцата на македонците со своите аудио-визуелно шоу. Ја поздрави публиката со добро вечер, а на неколку пати слушнавме и благодарам на македонски. Забележавме постојана комуникација со публиката која безрезервно враќаше со љубов на неговата енергија. Гости имаше од секаде, а поголемиот дел беа и на негова возраст. На големо задоволство и чудење на повладата генерација која увиде дека електро и техно звукот можат да бидат меки и сватливи за сите. Настап да биде таков каков што беше и да ги остави сите без див, звездата дојде со 6 шлепери за продукциска опрема и 5 автобуси найтлайнери за техничкиот тим кој содржи 80 луѓе. Огромна професионалност на сцената која не се сменила од неговите настапи пред повеќе од 30 години. Часовниот спектакл, Жан Мишел Жар стави специјални наочари преку кои гледавме што готви во неговата кујна, како што кажа и самиот. Магични ласерски бои и фантазии придружувани со релаксирачка музика и младешкиот дух на Мишел Жар. Спектакуларни ефекти и публика која ужива во вештите раце на овој професионалец. Она што остави голем впечаток кај публиката беше и соработката со Едвард Сноуден, која се случила во Москва и која носи огромна порака со себе. An entire population, an entire people, an entire way of life tomorrow. And if you don't stand up for it, then I will.
неговиот животен проект е Оксижен, а скопската публика ја почести со нов материјал од албумот кој излегува во декември. Жан во одушевено нашата публика не сакаше да си оди, па за крај побара поддршка со светла од мобилните телефони на присутните. Убава вечер на светско ниво, доведено до перфекција од двајцата артисти на сцена и легендата Жан-Мишел Жар. Огромната професионалност беше почестена со огромен аплауз, на кој Жан му вети дека набрзо ќе му се врати. Вива Македонија!